Во тетовската касарна „Кузман Јосифовски Питу“ беа одржани спортски активности по повод Денот на Меѓународниот совет на воени спортови. Се одвиваа натпревари во повеќе дисциплини, а учествуваа екипи од армијата, полицијата и други институции. Да ви се заблагодарам за вашето присуство денеска тука и вашиот придонес кон развивањето на спортски дух и промоција на здрав живот. Се надевам дека до година ќе ви има во поголем број и ќе успееме во намерата овој ден да биде ден на уште помасовно дружење и натпреварување. Денот на Меѓународниот совет на воени спортови се одржува на 18 февруари, а Македонија е членка во овој совет од 2005 година. Цел на проектот е промовирање на здравје, физичка кондиција и пријатно чувство низ активностите достапни за секого, без исклучок на никој, почитувајќи ја регионалната и локалната култура на спортување. МСВС сака да даде поттик и да го фаворизира практицирањето на физичкото образование меѓу војниците како средство за здравје и удобност. Ова е исклучителна можност да се зголеми бројот на луѓето кои се насочуваат кон спортовите и да се мобилизираат во смисла на интерес за добро здравје. Вооружените сили на сите земји секогаш имаат резервирано еден важен дел од нивната обука за физички подготовки на нивниот персонал. Во спортските активности се вклучија и лица од цивилниот сектор, а се играше мал фудбал, кошарка, одбојка, стрелаштво и пинг-понг. Меѓународниот совет на воени спортови е формиран на 18 февруари 1948 година.